Доколку од психијатриската болница во Демирхисар не известија дека имаат побегнат пациент кој што таму е сместен и е директно поврзан со дело и закани кон наш вработен, ние ќе го зголемевме нивото на безбедност во установата и можеби ќе се спречеше немилиот настан. Со овој став денеска излезе директорот на Центарот за социјална работа од Прилеп, каде што вчера 50 годишниот Аја од Прилеп пукаше со пиштол во една социјална работничка и тешко ја повреди. Останува засега нејасно дали целиот случај е последица на пропуст во комуникацијата помеѓу институциите. Јас не добив сега некакво известување дека тој е избеган, па за да ние ја подигниме нивото на подготвеност и очекуваните можни сценарија, бидејќи знаевме и колешката во континуитет пријавуваше, бидејќи тој приватно после работното време и се заканувал, тоа си има податоци во полиција. За жал, ние не бевме известени и ова вчера, кога лично јас, кога го видов, ми беше неочекувано, бидејќи знаев дека тоа е се уште и казната, ефективната казна за издржување не му е помината. Се обидов вчера да контактирам, ми дадоа еден број, не знам ни дали е вистинскиот, од директорот на болницата, за жал човекот не ми одговори на повикот. И нашата екипа и вчера и денеска побара став од директорот на психијатриската болница во Демирхисар, но не можевме да го добиеме на телефон. Исто така, за ваквата ситуација досега нема став ниту од полицијата. Инаку вчера во Центарот за социјална работа во Прилеп се одвивала вистинска филмска драма. А случајот можел да заврши уште потрагично, затоа што сите вработени мислеле дека АЈ носи само пиштол плашливец со ќорци. Се започнало од оваа просторија која што се наоѓа пред канцеларијата на директорот, каде сега осумничениот испукал неколку куршуми, а драмата продолжила со пукање и во канцеларијата на директорот. Се боревме, да не речам на некој начин, со сторителот. Тој цело време имаше пиштол во раката, меѓутоа јас сметав дека не е вистински пиштол, мислев дека е пиштол со кој што само ги заплашува колегите. Успеав да го донесам во мојава канцеларија, да го неутрализирам, за да го донесам во зидот позади мене. Тогаш тој цело време се закануваше и за жал испука и овде куршуми. Јас, пошто бев свртен со грбот према вратата, не видов дека колешката во тој момент, сега повредената, поминувала. Не знам како е колешката повредена и не знам во кој момент колешката е повредена. Повредената социјална работничка е надвор од животна опасност и се наоѓа во Прилепската болница. Денеска во 12 часот и 30 минути во повеќе градови низ Македонија е закажан мирен протест на социјалните работници кои што ќе бараат зголемување на нивото на нивната безбедност.